Iz dronosite, dobro, to je moje to novo video. Дали сте се кеавте кога правевме шест работи кои не сте ги знаеле за мене и кога ви рекох дека знам да свирам хармоника. Е, сега ќе ви покажам јас како свирам хармоника. Тука има книги, ако можете да видите од ноти, но тука го нема тоа што ќе го свирам. И сега ќе ви покажам, ева тука мојата хармоника, убава хармоника. И денес ќе покажам едно оро да го речам. Може кратко, но тоа е видеото. И сега ќе го покажам. Гледате, тука имаме и вакви копчиња. И сега ќе го покажам тоа. Тоа беше ова оружје, сакам да го покажам. Е, сега ставаме тука хармониката. И сакам да ви покажам цртеж кој го нацртав за моето лого и кој ќе сакам ви го покажам, чекај тука темница да упалиме светло. Значи вчера ме здрма струја. Струја ме здрма. Ма врска. Ќе правиме дел, значи парт 2 од 6 работи кои не сте ги знаеле за мене. Имам за ликовно да нацртам за утре, на сончка по ликовно ни даја да цртаме цртеш нешто, не знам да залепиме кој вакви. И тоа изгледа... вак. Е, убаво. Сега го правим, зашо нема време. Само во вторник имаме час. Така, центрашот сега не можам да го најдам. Ке ви пратам во ново видео. Ке ви кажам во следното видео. И тоа е за ова видео. Ако ви се свиѓа ова видео, ставете лайк. Ако не, дислайк. И субскрајбнете на мојот канал. Чао!